На регионалната О2 телевизија почитувани минути за наша тема. Денеска ќе зборуваме за инспекцијскиот совет, за надлежностите кои што ги имаат, а генерално кога зборуваме за надлежност на една инспекцијска служба или на инспекцијскиот совет, ќе се насочиме можеби и најголем дел од емисијата на туризмот и што се превзема за да имаме добра успешна туристичка сезона и впечатокот кој што го оставаме кај туристите да биде во секој случај највисоко рангиран. Мој денешен гостин или гостин во регионалната О2 телевизија е Александар Брејзовски, кој што е член на инспекцијскиот совет. Добре ни дојдовте во О2. Добро ве најдов и се надевам дека гледачите ќе бидат задоволни во поглед на престојната туристичка сезона, се со цел да излеземе во пресред со нашето присуство на теренот, со инспекцијските служби кои се должни да го спроведат законот во пресред на новите, да речеме, туристи кои ќе пристигнат во вашиот регион. Так, јас споменав дека најголем дел од емисијата ќе посветиме на туризмот и на туристичката сезона, но мора на почетокот да подискутираме за самиот инспекцијски совет, постои веќе 3 години, но да ги разграничиме или надлежностите кои што ги имате, за да не дојде до заблуда на оние кои што не следа. Значи, немате ингеренции секаде. Некои од надлежностите ги има локалната самоуправа, поточно инспекциите кои што се под надлежност на локалната самоуправа. Во кој домен вие може да делувате? Инспекцијскиот совет точно тоа е формиран пред 3 години, се со цел да ги координира инспекцијските служби на централно ниво. Значи, тука влекуваат службите кои се државни инспекторати или органи во состав на министерствата, кои според нашата евиденција чинат околу 900 инспектори. Сите тие инспектори во надлежност на инспекцијскиот совет се предмет на постојана евалуација на нивното работење, контрола, координирање, планирање, предвидување на мерките кои треба да го зголемат капацитетот. Меѓутоа, таа реформа која беше предвидена со донесување на законот за инспекцијски надзор не беше офатен дело што се однесува на локалната самоуправа и инспекторите, овластени инспектори кои се на доменот на локалните самоуправи. Во овој дел сакам да напоменам дека посебно во дело на туристичка и гостителска дејност самите централни служби имаат ограничена надлежност и тие се сведуваат на надлежноста на Државниот пазарен инспекторат, Агенцијата за храна и ветеринарство во доменот на оператори на храна. Меѓутоа, сепак, покрај ваквата состојба, ние веќе имаме одлична соработка со локалните самоуправи, со властените инспектори и најчесто службите на централно ниво постапуваат заеднички во координација со локалните самоуправи. Сакам да напоменам дека покрај овие инспекцијски служби што се надлежност во инспекцијскиот совет на централно ниво, иземање постои во други области. Тоа се во дело на даночно, царинско работење. Исто така се иземени, управата не е во наша надлежност за јавни приходи, царинската управа исто така не е и другите регулаторни тела, односно државни органи, независни државни органи, како што се Агенција за електронски комуникации, регулаторна комисија за енергетика и други институции, вклучително Министерството за внатрешни работи и Министерството за обрана. Кога зборуваме нели за туризмот, еве под ваша надлежност е пазарниот инспекторат, тој веќе може да делува како инспекторат и да помогне на локалните инспектори во помош нели за подобра туристичка сезона за оние кои што не ги спроведуваат нели законите во целост да се санкционираат. Имавте неодамна состанок. Значи, на тој состанок учествува сите оние кои што се на некој начин инволвирани во туристичката сезона. Како помина? И тогаш најавивте дека и многу почесто треба да имате вакви состаноци. Ете, првиот го направивте многу порано, нели, пред почетокот на туристичката сезона. Јас би рекла и сосема на време за да се детектираат сите оние проблеми кои што ги имавме минатата година, да се елиминираат од стартот на сезоната. Така, кои се присуствуваше, нели, хотели, агенции, кои све имаше? На самиот состанок што се одржа неодамна, беше организиран и беше по покана на ХОТАМ, Сдруженијето на хотелиери. Во тој, меѓутоа, со поддршка на Стопанската комора на Македонија. Состанокот беше планиран се со цел сите надлежни служби кои и органи и организации кои учествуваат во креирањето
на состојбите во делот и кои влијаат во областта на туризмот и гостителство, да се искоординираат, да ги кажат своите проблеми, да дадат идеи, забелешки, се со цел да бидат спремни за настапување на, во престојната туристичка сезона. Тука сакам да напоменам дека беа повикани централни служби, како што е инспекцијскиот совет, понатака агенцијата за поддршка и промоција на туризмот, представници од Министерството за економија, понатака од Државниот пазарен инспекторат беа присутни исто така и другите беа од локалната самоуправа, како и хотелиери и стопанственици во областта на туризмот. Сакам да исто така да напоменам дека координацијата беше исклучително потребна. Тоа беше и согледано и од наша страна како инспекцијски совет во поглед на работењето на државните инспекцијски служби, посебно на пазарниот инспекторат, кој веќе во минатиот период под координација на инспекцијскиот совет беше веќе ангажиран да спроведува одредени акции во домено на сузбивање на нерегистрирано издавање на легла, кој во минатата година беше спроведено на подрачјето на градот Скопје и во неколку градови во Македонија. Така да овој состанок беше еден вид повторно разгледување и на состојбите и на реализацијата од претходните активности, а од друга страна и можност да се слушнат проблемите и на локално ниво, и на директен начин да се издискутират и да се најдат најповолните и најургентните решенија кои во престојниот период е потребно да се спроведат. Само со соработка, нели, што поголема соработка може да се елиминираат овие проблеми. Вие точно ги знаете проблемите, детектирани се одамна и се обидувате дел по дел да се елиминираат. Дали навистина најголемиот проблем во моментов е малиот број на инспектори кои што ги имаме затоа што не можат насекаде да стигнат да делуваат, а ги знаеме проблемите кои што ги имаме? Точно, бројот на инспектори е премал за бројот на субјекти кои се веќе на пазарот, кои работат во дело на угостителска и туристичка дејност. Тргнувајќи од капацитетите на локалната самоуправа, посебно на градот Охрид, кој располага со, ми се чини, со два инспектори овластени кои делуваат во оваа дадена област, а земајќи во предвид големите надлежности што се однесуваат на доменот на вршители на туристичка и гостителска дејност со мал обем, кој задолжително општината води регистар на таквите субјекти, вклучувајќи најчесто физички лица. Знаеме дека во текот на туристичката сезона во Охрид престојуваат голем број на туристи, а во исто време и самото сместување подлежи на голем дел во делот на физичките лица, кои се издавачи на легла. Заради таа состојба, бројот на инспектори е секако премал. Ние на централно ниво располагаме со, значи, пазарниот инспекторат кој врши надзор во дадената дејност, располага исто така со ограничени ресурси кои треба да опфатат преку 20 закони и преку 70.000 субјекти кои се како економски оператори на целата територија на Република Македонија. Земајќи во предвид дека пазарниот инспекторат има 10 регионални дирекции кои имаат инспектори кои се на некој начин локално врзани за таа дадена средина во поголемите градови, нивната старосна структура е неповолна, значи во делот на делот, посебно угостителската дејност, каде што надзорите треба да се вршат и после 22 часот најчесто, и во викенди и така натака, со оглед на старосната структура, и тоа во одреден случај е ограничено да се спроведе заради нивните нормално право од работен однос. Овие состојби, како што ви спомнав, налагаат да се зголемат капацитетите на инспекцијските служби. Меѓутоа, јас би апелирал посебно и ние даваме секако поддршка на таквите идеи и мерки кои се однесуваат на локалната самоуправа, односно на инспекцијскиот надзор на локално ниво. За таа цел ние неколку пати сме дискутирале со надлежните институции и ние даваме поддршка на таквите мерки со цел зголемување на капацитетите на локалната самоуправа и овластените инспектори, зголемување на нивниот број и на некој начин
обезбедување финансиски и други ресурси кои на некој начин можат да се обезбедат преку различни форми и начини. Так, долг временски период имавме проблем со тоа што застануваа на влезот на Охрид буквално со вакви лични пишуваше соби, значи ги застануваа буквално сите туристи кои што доаѓа. Секоја регистрација која што не беше ОХ се застануваше. Значи тоа го сузбивме колку толку, се успеа, ете, благодарение на таа заедничка и координирана, тука мора да ги споменеме и СВРН или континуирано работите и со нив. Сега имаме се уште проблем со оние така наречени човек фирма. Што се прави на ова поле? Имате ли вие податоци? Ова беше една од забелешките кои туристичките работници веќе ги отворија како теми, посебно Сдруженијето на туристички агенции, со кои ние одржаме состанок во рамките на состанокот што беше организирано Стопанската комора на Македонија, во која беа присутни најголемиот дел од поголемите туристички агенции кои се претежно во Скопје. Тие буквално го пишаа проблемот за постоење на човек фирми кои нудат одредени туристички аранжмани, тури, посети и така натака, кои оперираат претежно во ударните места каде што туристите се движат на главните улици, площади, прето некои значајни објекти, не само во Скопје, туку исто така и во Охрид и во другите поголемите туристички места, на некој начин кои таргет им представуваат странските туристи, или во најчест случај тоа се холандските туристи во Охрид, кои се пресретнати од таквите луѓе и кои им нудат некакви тури за посети на некои знаменитости, а при тоа ниту се регистрирани, ниту постојат како во регистарот на Обштината како вршители на таквата дејност. Ние за оваа ситуација, покрај нашите надлежности што се однесува на пазарниот инспекторат, во соработка со локалните инспектори, направиме координатирен состанок. Делот тој состанок беше неформален на настанот што се одржа во Охрид, во хотел Гранит, каде што беа хотелиерите од Хотам. Се со цел да најдеме начин како да се скоординираме централно ниво и локално ниво. Меѓутоа, сакам да напоменам исто така, дека надлежноста во делот на човек фирми кои оперираат, исто така е потребна и асистенција од Министерството за внатрешни работи. Најчесто тие треба да се застанат, да се легитимираат, за да може да се состави записник и да се изрече мерка. Таквата соработка е потребна од исклучително значење. Посебно присуство на неуниформирани службеници на МВР, се со цел за да можеме да ја сузбиеме таквата појава. Меѓутоа, сакам да напоменам дека сепак голем дел од надлежностите потпаѓаат на локалната самоуправа и целта е поголема активност на теренот, со поголем број на луѓе, со различни форми, не само со инспекцијски служби, може и тука да соработуваат и локалните угостители кои се наоѓаат на тоа дотично место, да на време информираат, да пријавуваат, значи свеста и на граѓаните треба да е на поголемо ниво. Како на домашните туристи, така и на домашните угостители. Што се однесува до странските туристи, сепак таа е непријатна случка кога се случува на самото место со таквите луѓе фирми и час поскоро мора да преземе тоа да се сузбие. Се со цел да имаме добар настап пред странските туристи, да не ни се повторат веќе таквите дејства. Кога споменавте легитимирање, верувам дека во уште еден дел ви треба и тоа како голема помош од Министерството за внатрешни работи, станува збор за туристичките водичи кои што не се од Македонија. Значи, со секоја група туристи кои што ни доаѓаат, мора да има домашен, локален туристички водич, или така и според законот, за да не се извртува историјата и ред други битни сегменти од туризмот. Дали имаме и дали се уште тука се крши, да речам, законот? Има ли детектирани туристички водичи од други земји кои што доаѓаат и водат групи туристи низ Охрид, еве конкретно Охрид ќе го земеме како пример? Точно. Како тука се делува? Точно, такви пријави веќе имаме ние евидентирано. Дел беа отворени на состаноците што предходно ги споменов. Дел и ние имаме наши сознанија од медиумите кои ги следиме редовно, так. И да речеме по службена должност
постъпуваме за одреден дел од нив. Таквата пракса е дека сите тури што доаѓаат каде што од странство, кои имаат организатор странска туристичка агенција, тие секој дел од нив си ангажират и свои туристички водичи кои влегуваат на легален начин во Република Македонија. Меѓутоа, секоја тура која влегува во Република Македонија, која е организирана од домашна туристичка агенција или од домашен туроператор, каде што законот изричито ги утврдува нивните надлежности и права и обврски, едно од тие обврски е дека самиот организатор на туристичката тура, на странските туристи, е задолжително да побара вклучување на домашен туристички водич, кој се избира нормално од македонското, значи од листата на регистрирани туристички водичи, и тоа по области, во одреден сегмент, ако се работи за национална историја, за некои знаменитости, за природни богатства и така натака. Значи, тие се на некој начин поделени во одредени области. Значи, агенцијата или организатор на турата мора да избере од тој регистар и да го ангажира. Тој понатака самиот водич ќе присуства на самата тура. И покрај странскиот водич, он може, значи, да влие, да не настанат погрешни, да се дадат погрешни информации, искривување на историјата и така натака. Се со цел да се заштитат нашите интереси како држава и како историја. Ваквиот пример треба да го применува не само организаторите на тури што се туроператори, туку и хотелиерите кои примаат странски туристи. Тие исто така треба тоа да го направат и се должни да изберат од листата на туристички водичи. Така, имаме ли точна бројка на туристи кои што не доаѓаат во нашиот регион или во Македонија? Ово го прашувам затоа што се знае ли точно каде и дали навремено се регистрираат оние кои што доаѓаат како туристи во нашава земја? Или сепак се наоѓа начин да се скрие по некој ден или може би по некој турист? Оваа пракса е, да речеме, од неодамна, на некој начин се зголемува овој проблем, така наречен. Откако во Македонија почна да се интензивно да се зголемуваат бројот на странски туристи, посебно со мерките што ги презеде владата на Република Македонија, субвенционирање на летовите и така натака, значи почна туризмот во Македонија да преминува во масовен туризам, и тоа може да го видиме и по градовите низ Македонија, не само во Охрид. Самите тие туристи влегуваат, меѓутоа, од друга страна, институциите кои се, да речам, на граничната контрола на влезовите, каде што влегуваат тие туристи, обемот на работа се зголем. Ние може да видиме дека, или да паметиме, можеме порано, кога беше актуелен автобускиот превоз, и туристите претежно доаѓаа на тој начин, редици на колони, на возила по границите, и од тогаш произлезе и одредени мерки кои се презедоа од страна на државата во поглед на побрз проток на туристи. Во тој период се презедоа одредени мерки за олеснување на тој транзит, односно за помал застој на границите, и мерката за задолжително регистрирање од службениците на Министерството за внатрешни работи на странските туристи скоро да не се применува. Значи, таа мерка беше префрлена на самите угостители, односно на местото на престојување на самите туристи. И меѓутоа, тоа предизвика од друга страна пак недоследност на локално ниво или на ниво на угостители. И на тој начин имаме ние голем број на туристи кои се влезени, посебно странски туристи, а не се идентирани. И тоа на некој начин ни дава за право да дискутираме на темата да се таквата мерка на некој начин прилагоди на дадената состојба, затоа што инспекциските служби се со ограничен број. Меѓутоа, ако ние го превенираме тоа на самиот влез, после на локално ниво ќе биде полесно да се справиме со состојбите. Меѓутоа, овие теми се постојано разговараат, значи институциите ја следат состојбата, и во даден момент, значи посебно Министерството за економија,
како, да речеме, матично министерство во ова област, сигурно ќе излезе со одредени мерки, а ние сме тука како инспекторати, како инспекцијски служби да ги примениме тие мерки и на терен да ја сузбиеме таквата поја. Букингот е една новина која што почна последниве неколку години се повеќе и повеќе да се применува и дава многу добри резултати. Имате ли можност да се контролира и букингот на некој начин? Тоа е масовно, не само кај нас, туку и во регионот и на светски, и на светско ниво. Сите туристи кои сега, да речеме, претежно масовно доаѓаат кај нас, тука има различни категории на туристи, има некои елите, значи не се претежно туристи кои се ориентирани кон елитниот туризам, туку обични граѓани на Европска унија и така натака, и затоа е таа масовност. А масовноста произлегува исто така и од праксата на младите луѓе, посебно во европските земји, кои патуваат постојано во рамките на Европската унија и пошироко. И во таквото патување најчесто се сместуваат во, да речеме, средно ниво на сместување, а тоа најчесто се наоѓа во приватното сместување, а за таквата пракса најчесто се одбираат хотели, не хотели, хостели, помали сместувачки капацитети и соби преку интернет. А тука е Booking, Airbnb и други портали кои се многу популарни, посебно кај младите, меѓутоа и кај туристите кои преферираат поевтини цени за сместување и така натак. Ние во домено на странски такви веб портали не можеме да извршиме никакво влијание, иако таквата мерка беше разгледувана и дискутирана. Меѓутоа, за тоа треба повсебни координации меѓу државните органи, за да може да се влие кај странскиот, да речеме, поставувач на таквите огласи. Меѓутоа, ние во дело на нашата надлежност во домашното огласување, таква мерка веќе предложиме и се со цел регистрацијата, за да може да се објави некој оглас, треба да следи со предходно доставување на докази дека угостителот е регистриран, па после може да објави оглас за издавање на лекло. Е, сега во тој домен, значи, постојат повеќе основи по кои може да се реагира, меѓутоа надлежноста кај пазарниот инспекторат, кој е надлежен за таквите агенции, портали или огласувачи да ги контролира. Така. Има ли можност туристите да се пожалат некаде од дали сместувач, като сместувачките капацитети? Му било понудено едно, па добиле сосема друго. Каде тие се обраќаат? Каде може да се обраќаат? Доколку е преку агенција, верувам дека на агенцијата реагираат, а тие потоа се обраќаат. Кај вас би требало, барем по некоја логика, да биде така? Так, а доколку нема агенција, каде се обраќаат? Ние претежно како инспекцијски совет по пристигнати представки постапуваме по сите, без разлика дали се однесува за некоја неправилност во домено на работата на субјектите, економските оператори или пак инспектори кои се на државно ниво. Во овој дел што го споменавте, ние како инспекцијски совет претежно инсистираме да представките што се однесуваат за ваквите неправилности, да ги доставуваат по писмен пат, да се обратат. Меѓутоа, во исто време и во дело што се ги упатуваме самите подносители за надлежностите и во дело што се однесува на локалната самоуправа. Локалната самоуправа претежно во домено на регистарот, што го има за издавачи, на, односно за вршители на туристички услуги и угостителски со помал обем, одговараат за тие. Меѓутоа, во дело на агенциите, што се со А лиценца и Б лиценца, за нив е надлежен пазарниот инспекторат. Тие, значи, се надлежни во тој. Откако ќе добиеме ние представка што се однесува за агенција со алиценца, ние упатуваме налог до пазарниот инспекторат, кој во рокот 3 дена е должен да постапи по основот, односно по представката, и при тоа да не информира за начинот на постапување. Како што кажав, за помалите е надлежна локалната самоуправа, властените инспектори, а за агенциите кои се регистрирани како правни лица е надлежен пазарниот инспектор.
Еве, зборуваме цело време за инкаминг туристите, значи оно што нас не е поинтереси тоа како, но што е и со нашите, да речам, сограѓани кои што сакаат да патуваат некаде, еве за, да речеме, за оваа летна сезона. Со агенциите кои што ги бираат, доколку се измамени, значи, доколку одбрале, да речеме, те хотел со 2-3 звездички добиле со многу помалку или одбрале хотел со базен, добиле без базен. Каде тие може да се пожалат? Значи, во погледот на аранжаманите кои се нудат на пазарот, посебно за наши туристи кои патуваат во странство, сите аранжамани се должни да бидат прво правилно објавени, сите поединости што се однесуваат до аранжамано да биде јавен и за тоа самиот барател, односно корисник на таквата услуга, да биде детално информиран. Вклучително истиот мора да потпише договор за туристичкото патување со агенција со А-лиценца. Во тој договор се опишени сите права и обврски и на агенцијата, меѓутоа исто така и на турист, потенцијалниот турист. Самите одредби во договорот се со цел да се заштитат правата и на туристот, да се обезбеди негова сигурност и од друга страна пак да не се дозволи злоупотреби од различни начини преку агенциите или пак тие што ги нудат таквите аранжмани. За контрола на ваквите договори и за можноста некој да не го применува ова одредба од законот е надлежен Државниот пазарен инспекторат. Во однос на туристите кои патуваат во странство, повикот е да секако добијат и побараат од туристичката агенција договор за патувањето, во кој ќе бидат опишени сите прави врски. Само на тој начин правата ќе бидат заштитени и на некој начин последиците ќе бидат евидентирани и лоцирани точно до субјектот кој ја продава таа тура или таквиот аранжман. Пазарниот инспекторат во секој случај, доколку биде од него побарано да постапи, тој е должен секако да постапи. Меѓутоа, ги повикувам и туристите да се обратат и директно до инспекцијскиот совет. Ние во тој случај ќе издадеме налог за инспекцијски надзор до пазарниот инспекторат, кој е должен, значи согласно законот за инспекцијски надзор, во рокот 3 дена да постапи и за истото ќе бидат известени и за наводите од самиот надзор. Така, еве, сега сосема случајно се присетив на еден таков настан кога македонски државјанин, мислам дека во Турција патува во хотел кој што се реновираше, значи буквално особите се моле рисвеле во моментот кога беа сместени, мислам дека тогаш веднаш се реагираше. Тази, ево, пред 2 или 3 години беше, доколку се сеќавате, например. Сигурно дека се реагирало, затоа што пазарниот инспекторат, посебно во ваквите осетливи ситуации, постапува. И ние исто така и координација одредени вршиме со пазарниот инспекторат, кој веќе не информира за таквите претежно во туристичка сезона представки. На дел од нив сме информирани, меѓутоа за најголемиот дел самиот инспекторат самостојно постапува. Доколку кај нас стигне таквата представка, ние водиме евиденција и ги следиме. Имавме неколку во изминатиот период такви представки, каде што одредени патници беа оставени на аеродром повеќе од 8 сата да чекаат, каде што агенцијата и тој организиран превоз не дошол, па тие мора на собствена сметка да се вратат во Македонија и таквите случаи ги решиме преку пазарниот инспектор. Со налог и за истото мислам дека туристите беа задоволни со постапувањето. Ние постапиме максимално, а инспекторатот ги извести, вклучително и ние со допис ги известиме за сите поединности после завршување на самата постапка. На прагот сме на почетокот на туристичката сезона. Верувам дека веќе имате и некои преговори како ќе се делува и дека многу ќе сте поекипирани, значи во текот на летото. И покрај тоа што во текот на летото можеби ќе сака да здивнат и да не одиме контра туристичката сезона, но онаму каде што мора да се делува, ќе се делува во секој случај. Така, ние презедовме одредени активности и тоа тие активности претежно во овој период сега, што е предсезона, се со цел да покажеме и на туристичките работници, меѓутоа и на пошироката јавност, дека на самиот терен постојат инспектори кои стрикно ги посетуваат сите туристички угостителски субјекти кои делуваат во регионот на Охрид и во другите градови.
за да бидат спремни за престојната сезона, да има почитување на, на законите, значи од различни аспекти, не само на во дело што се однесува директно за нудење на таквите туристички услуги и пошироко. Значи тука би напоменал дека тука беа земени во предвид и повеќе инспекциски служби на државно централно ниво, кои треба да бидат активирани во овој период, а тука е сузбивањето проблема со диви депони, понатака проблема со комуналната дејност што се однесува на Државниот комунален инспекторат, понатака проблема со дивоградби, уредување на, на локални улици, објекти и така натака, понатака сузбивање на проблемот со, со питачење по, по централните градски подречја, проблемот со кучиња, скитници и така натака. Ние за, за таа цел веќе имаме одредена координација со посебно со локалните самоуправи и пазарниот инспекторат. Меѓутоа, во зависност од дефинитивниот договор што треба да го направиме во координирање на овие, на овие кампањи, ќе бидат вклучени и други инспекторати. Тука не го напоменав и Државниот инспекторат за транспорт во, во домено на транспорт на патници, нелегален превоз и така натака, понатака држав, капетанија Охрид, што се несува на транспортот на патници по сопловни објекти. Значи, се со цел да го заокружиме системот на мерки кои ќе бидат ефективни во овој месец. Меѓутоа, тоа не значи дека понатака нема да има контроли. Контролите ќе бидат тековни, ќе бидат континуирани. И се надевам дека, дека во соработка со локалната самоуправа, како што кажав, која има ограничени капацитети, дека преку вакви координации, со помалце средства и со, со добра организација, ќе постигнеме поголем резултат. Верувам дека ќе работите по детектираните проблеми од минатата година, за да се елиминираат, нели, да, да не ни се повторат годинава. Што минатата година беше како најголем проблем во текот на туристичката сезона? Или каде најмногу се делуваше? Ние од, од аспект на, на минатите активности што ги имаме, тие беа на некој начин како иницијатива на Стопанската комора на Република Македонија и хотелиерите. Делот од проблемите тие не ги нас идентификува, а ние понатака продолжиме да постапуваме, пошто нашиот систем на работа е по дојава, по представка, по отварање одредени проблеми, затоа што ние како инспекциски совет и, и, и службите што се во наша надлежност, претежно на тој принцип функционира. Сепак сакам тука да го поврзам со една реформа што ние предлагаме. Планирањето и на инспекциските надзори не е направено, значи ние реформата сакаме да ја прилагодиме на начин да да планирањето биде на систематски и темелен начин и да дава што поголеми резултати. А тука вклучително се работи за овластените инспектори кои имаат свој собствен режим на работа. Меѓутоа, на централно ниво, планирањето е, е, е пресудно значење за да можеме ние да ги надминуваме проблемите со мали ресурси. Значи, доброто планирање значи помали ресурси, а поголем резултат. Во таа насока, значи, ќе се навратам дека актуелните проблеми кои беа напоменати предходно се сведува претежно на човек фирми кои оперираат, значи што предходно разговараме, понатака туристички водичи кои не се на некој начин регистрирани, понатака евидентиран беше проблемот на начинот на плаќање на извршените услуги кои најчесто беа кеш во случај на, на водичите или издавачите на легов. Значи имаме во таков домен каде што се на некој начин сивата економија беше интензивирана. И ние во таа насока имаме и координации со други органи во Државна управа, што не се во наша надлежност. И посебно би го актуализирал тој проблем што самите приходи од, од угостителска и туристичка дејност од помал обем, најчесто се даваат преку кеш, а не како преку регистриран приход. За таа цел ние разговараме и параваме со од управата за јавни приходи да предложи одредени измени на законите што се во нејзина надлежност, се со цел таквата контрола на прилив на пари од да биде регистрирана по, по таа дејност. Моите сознанија зборуваат дека сите издавачи на легла кои уредно си плаќаат данок до управата, данокот го преводат како приход од издавање под закуп
на самата соба или на станот, а не како дејност издавање на лекла. Тоа исто така предизвикува проблеми понатака за следење и за регулирање на областа. Затоа што анализите покажуваат дека иако туризмот се зголемува и број на ноќевање се зголемува, приходите во управата опаќа. Тоа значи дека самите приходи се регистрирани на друг начин и ние преку одредени измени што се однесуваат и од другиот домен кај зголемување на капацитетите на службите во дел на нивно добро планирање на надзорите, од друга страна зголемување на капацитетите на службите, а во исто време и преку следење на текот на парите да ја сузбиеме таквата појава. И сега вие како инспекцијски совет контролирате, но се контролира и работата на инспекторите кои што се под ваша надлежност. На кој начин се контролираат инспекторите? Како се оценува нивната работа? Така, ние како една од поголемите надлежности како инспекцијски совет и реформата што беше предвидена со формирање на истиот, беше и доследно следење на учинокот на работата на инспекторите, следење на нивниот етичко постапување и евалуирање на резултатите од нивната работа. Овој систем што е предвиден кај централните служби секако не се применува на локално ниво и тука, значи, во тој дел можам со жалење да кажам дека иако законот првично предвидуваше и локалните инспектори да бидат делот тој закон, меѓутоа понатака со амандмански измени тоа беше иземено. Сега би се навратил само неколку поенти околу оценувањето. Значи, ние на начин преку собирање на податоци за секој надзор, кој инспекцијските служби ги доставува на месечно и на квартално ниво до инспекцијскиот совет, водиме база на податоци за секој поединечен надзор. И тоа, со субјект на надзорот, датум на надзорот, кој инспектор бил, по кој закон постапувал, која е мерката изречена, и на крајот како е завршницата на самата постапка. Тие ги генерираме и следствено на таквата евиденција во системот на оценување преку критериум на реализација на планот, успешност на реализација на планот и преку освоените бодови за секој надзор се генерираат резултати на квартално ниво. Тие резултати на квартално ниво во форма на бодови, понатака во законот се опишани на кој начин се вреднува. Така да инспекторите можат, заради слабо освоени поени, да бидат на некој начин и казнети. Значи, имаме предвидено неколку мерки, меѓу која, ако инспекторот не задоволува според освоените бодови, му се одзема лиценцата за инспектор. А со тоа престанува да може да ја врши самата дејност инспектор. А доколку ги освои необходните бодови, се наградува со 20% со зголемување на платата. Значи, тоа е систем ние што го применуваме. Меѓутоа, сакам да напоменам дека јавноста тука кај нас е посебно вклучена, се со цел... Тоа сакам сега да прашам на кој начин може да се вклучат. Значи, јавноста слободно и кај нас тоа е на нашата веб страна, слободно може да понесат представка против работењето на било кој инспектор на централно ниво. Дали тоа да е преку веб страната, може и преку писмен допис. И согласно добиената представка, ние еднаш месечно организираме јавна седница на инспекцијски совет, на која се разгледува сите представки против инспектори, каде што медиуми, јавноста е присутна и донесуваме одлуки. Една од одлуките која може да ја донесеме е поведување на дисциплинска постапка. Постапката може да има позитивен исход по инспекторот или негативен исход. Негативниот исход значи губење на лиценцата и престанок на работниот одност на инспектор, кој понатака не може во наредните 3 години да полага за самата лиценца, меѓутоа и во законот е опишано дека му престанува работниот однос, ако се утврди дисциплинска одговорност. Дека нестручно и несовесно постапува. А како е кадровската екипираност која што имате? Имате ли доволно капацитети за сето ова што го напоменавте? Сепак имате многу надлежности. Ние, согласно законот за инспекцијски надзор, презедоме голем дел од надлежностите што претходно беа на министерствата. Затоа што државните, централните инспекцијски служби беа органи во состав на самите министерства. Со оваа реформа,
дел од тие надлежности, односно најголемиот дел премина на инспекцијскиот совет. А ако земеме во предвид дека самите министерства имаат поголеми буџети, ресурси, луѓе, кадровски така натака, сето тоа што премина на нас, а ние како нова институција, сепак периодот беше прекраток за да можеме да ги тие капацитети да ги воспоставиме. Ние во моментот работиме како колективен орган со 6 члена плюс председател на инспекцијски совет, со техничка административна служба со околу 9 вработени, мислам дека имаме сега моментов, кои треба да ги покриеме сите надлежности. Се надевам дека во идниот период тие капацитети ќе ги изголемиме, меѓутоа и со ваквите состојби ние максимално постапуваме. Самите членови на инспекцијскиот совет, вклучително и јас како представник на истиот, работиме напорно, ги собираме податоците и во рамките на тие ресурси што ги имаме, гледаме што повеќе да се ангажираме, да бидеме присутни во јавноста, да можеме да ги координираме инспекцијските служби. Сепак тоа е една придобивка во воспоставувањето на овие мерки кои се предвидени во реформите на инспекцијскиот надзор, а воедно и за да бидеме поприсутни во јавност, затоа што како нова институција секако ни треба медиуми и нашата работа да биде достапна до гледачите и до јавност. Да, еве токму преку нас ќе гледачите имаат можност да се запознаат со работата на инспекцијскиот совет. Веќе кажавте дека вие сте доста отворени за јавноста, не само за медиумите, еве отворено зборувате и за проблемите и за надлежностите кои што ги имате, но за што се може да ви се обратат граѓаните покрај тоа ако имаат забелешки за некој од инспекторите, за што друго може да ве барат и да контактираат со вас? Значи, ние согласно препораките и праксата што е воспоставена, секој граѓанин кој се обраќа до државна институција, надлежен е органот, ако не постапува по таа забелешка, подносител да го препрати до таа институција. Ние од досегашната пракса, значи, постапуваме по сите поднесени представки до инспекцијскиот совет. Тие се однесува на најразлични области. Значи, прво, имаме дел, како што кажав, против инспектори, дел против одредени субјекти кои го нарушуваат правото на друг субјект, понатака граѓанин кој има нарушени права од својот работодавач или од некој друг правен субјект. Значи, најразлични форми и комбинации на разни неправилности што се случуваат, ние ги примаме. За сите од таквите примени представки ние ги прегледуваме, утврдуваме кој орган е надлежен и тој орган го задолжуваме ако е инспекцијска служба со налог, кој мора да постапи и не информира нас. А повратно ние го информираме за сегнатиот граѓанин што поднесо. Сепак, во делот представките и дел ги препраќаме до органот, не постапуваме со налог. Меѓутоа, ако се работи за област или ризикот од дело што е, да речеме, засегната јавноста, односно од јавен интерес, тогаш организираме и координативни состаноци со надлежни органи и правиме координирани инспекцијски надзор, каде вклучуваме и органи кои не се во наша надлежност, како што е локалната самоуправа, управата за приходи, Министерство за внатрешни работи. Имаме неколку такви случаи каде што и ние учествуваме, вклучително со неколку случаи, да речеме, со труење, со храна, ние бевме вклучени и на начин со кој координацијата ја обезбедиме меѓу државните инспекцијски служби. Така. И еве, на крајот од овој разговор морам да прашам во која насока делувате во следниот период, дали со оглед на тоа дека ни престои туристичка сезона се насочувате повеќе во туризмот. Предмалку кога разговаравме пред да влеземе во студиово, ми напоменавте дека хостелите ќе се контролираат, еве на некој начин најавена контрола на хостелите ќе има. Така, ние се фокусираме претежно во периодов на одредени субјекти кои беа идентификувани како ризични, посебно заради праксата што во предстојната сезона почнуваат истите проблеми да се повторуваат од претходниот период и сега ние, за да обезбедиме постојана присутност, ги таргетираме повторно делот на сместувањето. Овој пат ние, наместо да избереме физички лица, односно огласувачи на приватни легла, овој пат ги таргетираме хостели. Тоа беше избрано по повеќе основа.
Едниот основ е дека самиот назив хостел не е утврден со законот и не е утврдено што треба тоа да значи, а сепак делот огласувачите го користат. Тоа може да се свати како лажно рекламирање или заведувачко рекламирање, затоа што сепак ако е тој физичко лице со издавач на една или две соби, а да го користи името хостел на некој начин ги измамува самите туристи, а тоа посебно е вака непријатно ако се тоа странски туристи. Така да ние ги таргетираме и одбраме околу 50 на субјекти кои се во централното подрачје на градот Скопје. Таквите огласи се идентификувани на Booking.com, така да од таа веб страна ги презедоме и од денеска до среда ќе се спроведе координиран надзор со присуство на пазарни инспектори, овластени инспектори на градот Скопје и исто така и асистенција од Министерството за внатрешни работи обезбедена, односно на повик, доколку има таква потреба. Таквата акција понатака ќе ја пресликаме во другите туристички центри, во Охрид, секако, во координација со локалната самоуправа. Се со цел да излеземе во пресе на барањата и на туристичките работници, меѓутоа и на пошироката јавност. Елена, вистина ми станува да ви се заблагодарам за тоа што гостувавте во регионалната одва телевизија, дека сте навистина отворени како тело, говори фактот што и ваши колеги гостуваа кај нас, секогаш позитивно одговарате на нашите покани за да гостувате во нашата ТВ Куќа. Од срце ви благодарам навистина што се одзвавте и овој пат, што ете проговоривме за теми поврзани и можеби што навистина ги интересира охриѓаните туризмот, многу повеќе го чекнавме на почетокот, но проговоривме и за работата на инспекцијскиот совет. Навистина ви благодарам што гостувавте во одва телевизија. Благодарам секако и благодарност и до гледачите што не следеа и се надевам дека сите засегнати во дело на туризмот и гостителската дејност ќе имат успешна престојна сезон. Така ви благодарам, се надеваме дека се помалку преставки ќе доаѓаат кај вас. Тоа значи дека сепак ќе се работи според законите во Република Македонија. Во секој случај ви благодарам уште еднаш, се надевам дека ќе се видиме повторно во текот на оваа туристичка сезона. Почитувани гостин во емисијата наша тема беше Александар Брезовски, член на инспекцијскиот совет на Република Македонија. Се надевам дека бевте задоволни од она што го чувте досега. Ви благодарам навистина што не следевте, ви поканувам понатака да останете на регионалната одва телевизија. Пријатно.